Голем број спортски работници, поранешни и сегашни фудбалери, роднини и пријатели, со силен аплауз се прости од Благој Статов, големото фудбалско име кој со својата голманска и тренерска кариера ги освои фудбалските височини во земјава, но и во белградски Партизан и холандски Утрехт. И Статов одбрани стотици пенали и илјадници шутеви, но не успеа да го одбрани последниот, кажаа присутните на комеморативната седница посветена на Истатов. Джоко спомна тука за пенали, но не му се равен за пенали. Он пенали фатли со Гошки, бев таму, три пенала фатли, квалификацијни. Бев во Белград, исто така, на Оле Петрович, на Богичи от Мофатин. Мофатин на Луис, после 130 пенала промашени Луис, два галени, той го фати пенала во Мадрид. И има слика огромна. Исто така во 90 минута, бев на надпреварот, игра со Утрехт и Ајекс. Ајекс во 90 минута има пенал, Гелс шутира, и тој го одбрана пеналот. За ликот и делото на Истатов зборува Томе Семенков, поранешен фудбалер, Васил Тупурковски, председател на Македонскиот олимписки комитет, Бошко Трпески, спортски новинар, Ѓоко Хаджиевски, поранешен селектор на репрезентацијата и председателот на фудбалскиот клуб Беласица Славчо Васков. Значи, Благој имаше три етапи во неговиот живот. На Звезда, значи Звезда како фудбалер, Звезда како тренер, Звезда како клубски. Значи во цел овој период тој е вожиќар на јавност. И ако најстиковито можам само да ви кажам кога е неговата величина, вие прашате во било кој град по Македонија за некоја личност, фудбалер, некој што игра за 4-5 години во Бата, во Прва лига. Тешко да ги се некои и по понови генерации. Меѓутоа сега да прашате во Гостивар, во Пробишти, во Ресен, кај сега да прашате кој главност, да сите го знаат. На комеморацијата присутни беа и сопругата Љупка со децата Боркица, Боро и Бишел, со семејствата кои добија телеграми со сочувство од повеќе спортски организации и институции од државата. Исатов е роден 47-та, со својата фудбалска кариера ја започнува 63-та во Беласица, а веќе во 65-та со младинците го освои купот на Југославија. По Беласица заминува во Прилепска победа, каде одигра 210 надпревари, а во 73-та заминува и во Белградски Партизан, каде настапува 3 сезони, а потоа 2 бранеши за холандски Утрехт.